Гладни, голи и боси деца питаат на улица или собираат пластични шишиња, живеат во импровизирани живеалишта без струја и вода. Ова е сликата која прикажува како живеат голем број на деца во зимјава. Бројките се поразителни. Секое четврто дете во Македонија живее во сиромаштија. Едно на 300 деца од сиромашни семејства посетува градинка, а само две од три деца одат во средно училиште. Надлежните спроведуваат мерки, но овие податоци покажуваат дека резултати нема. Од УНИЦЕФ вела дека сумата од околу 50 евра месечно е премала за да им овозможи достоинствен живот и посочуваат дека со мерките треба да се започне што побрзо. Овие приходи, паричната помош и социјалната помош не се доволни за да се извлече семејството од сиромаштија, треба да се инвестираат, да се направи инвестиција во образованието, во креирањето на нови работни места, во можности од надвор вложување, да речеме, странски инвестиции, каде што ќе се зголеми можноста за нивна самостојна, за нивно самостојно екзистирање и извлекување од сиромаштијата. Она што е во моментов многу важно е да почнеме некако да ја подобруваме состојбата од многу ниската почетна позиција. Владата веќе најави реформи на социјалниот систем, но истите ќе започнат до година. Некако влада во социјалната реформа и во реформата на детска заштита предвидуваме детски додатоци и образовни додатоци за поголема група деца во Македонија со цел директно да влијаеме на намалувањето на сиромаштијата. До сега не повеќе од 3.500 деца примаа детски и образовен додаток. И тоа е ништо, речиси. Но сега повеќе од 60.000 деца ќе ги примаат овие два додатока. И тоа е голем исчекор напред во борбата против детската сиромаштија. За воведување на реформиран систем на социјална и детска заштита, потребно е да се обезбедат дополнителни 2,2 милиони динари.